Во текот на изминатите 24 часа, итната медицинска помош во Штип имала 44 интервенции, од кои 32 биле амбулантски и 12 домашни. Лекарите интервенирале при дојава на кардиоваскуларни заболувања, вртоглавици и варијации на крвен притисок. Пожарникарите во Штип во текот на изминатото деноноќие имале две интервенции. Гаснале пожар при запалена куќа и интервенирале во сообраќајна несреќа. Во последните 24 часа, минималната потрошувачка на вода изнесувала 108 литри во секунда, просечната 201 литар во секунда, а максималната 257 литри во секунда. Се известуваат граѓаните на општина Штип дека на ден 1.8.2019 година, четврток, на територијата на општина Штип ќе се прска против комарци. Терористичката дезинсекција ќе се спроведе во периодот од 2 до 7 часот наутро. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во подрачјата по течението на реките Брегалница и Отиња, застојни води и подрачја околу каналниот систем на територијата на општината, урбаните населби и локалитети.